Тагни. Тагни. И на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Така е. Така е, тие сме тие, да не се представуваме сами. Што? Добра ми е бојата. Вика, не знам како ќе биде бојата на телевизија. Отвара. Како може да биде отворено? Во струк. Добро вечер за сите оние кои што се заедно со уште едно издание на Никој како. Добре ни дојдовте и во денешната дружба. Верувам дека еден час ќе уживате, така што оставете се и опуштете се ова попладне. Ладно е надвор, загадено што се однесува до воздухот, така што нема да погрешите доколку се посмеете и уживате со нас и нашите гости. Така е, да, ќе има многу игри како и секогаш, ќе има и интересни прашања. Секогаш сме тука само да ве потсетиме. Ова не се игри и прашања само за нас овде во студиото, односно за нашите гости, туку се добра забава и за целото семејство дома, ако решите така да се забавувате и да заборавите на се што значи политика, загаден воздух и се она што ни се случува на дневна основа и што предизвикува многу голем стрес. Гледам, нешто ми е чудно и затоа вака кога почнавме. Што е? Да запали светло, бе. Темно е позади, така што ќе треба да запалиме. Јас ќе запалам, но може да ги најавиме и да излезат. Живкица Каленикова и Александар Бељановски Дадар. Затоа што толку бука правите, да не може ни емисија да се почне на ред. Добре ни дојдовте. Сега се прашкам. Честа е наша. Ние сме се виделе, не, као прв пат се гледаме. Само јас да видам, ако се снајдам со штекерот, некако може би угаснав ја нешто позади, малку. А, ти си направил тоа. Чекај, ти направи, Беља? Чекај да видиме. Да видиме како ќе се снајде. А, дали ти е случај? Ете го. Среќна Нова година. Ајде. Ова, Жиле, те молам, одма скри го. А зашто, што е тоа? Да не треба да пееме после. Караоке. Значи, а, не, не, не. Комуникацијата со Дадар беше од минатата недела, нели, за да се организираме, да ни дојдете, да ни бидете гости и така натаму. А како се договоривме дека треба во четврток да гостуваат, тортура на дневно ниво. Добро. Да се појасни преведачите. Мора ли да пееме? Посредством, ама ние не пееме, ние не сме пејачи. Добро, викам, тоа е караоке, таква е концептот. Сега да се расипам. Се ќе правиме, само нема да пееме. Добро, бе, викам, да, нема да. Морам да кажам дека тоа беше по иницијатива на Жиле. А знам ја таму кој буцкал, да, морав да реагирам. Значи, не се вадете, како секогаш мажите се вадат, нели, жените. Повели. Да, фуфкаџи. Нити комуницирав некого, нити ме интересираше што. Еве, оставаме на вас да ни изненадите со програмата, со концептот, со се, подготвени за се. Типично машки. Изненадување, еве, Жиле, почни, ако сакаш изненадување, со која песна ќе ни се представиш? Кажи, која знаеш? Не, знам многу песни, скоро сите. Мислам, вчера мече да искочиме, ми рече, и 3 сати ја се спремав и да за себе време немав. Отвори го пенџерчето. Ајде, ајде. Да, сум се плашила. Браво, Жиле! А ми рече дома 5 дена дека не можела да спие, пошто требала да пее уживо, а очигледно вежбала. Ви благодариме на поканата, верувам ќе бидеме пријатно друштво за вашите гледачи и што вака не удостоивте да не викнете заедно, бидејќи ретко, вистина, ние многу се дружиме и сме заедно, поминуваме време. Не знам дали имаше потреба заедно по телевизија, но еве, дојде моментот. Некако асоцијацијата беше. Прво го држам микрофонот, да сум озвучена. Добро изгледа. Да. Да, мои драги луѓе сте и долги години, нели, приватно си се дружиме со Жиле и во почетоците телевизиски, нели, заедно си соработувавме, така што навистина ми е драго што ве имаме во емисија. И ајде веднаш да почнеме со она наше прво прашање. Во 17:15, вие двајца што правите секој работен ден? Јас сум обично на работа. Може би до 7, некогаш и до 8. А од кога почнува денот? Да, да. Денот, салонот конкретно отвара во 10 часот, сега некогаш можеме и во 7 и во 8 часот да почнеме, некогаш и во 6, ако имаме невести или од други градови, или пак ако треба ние да патуваме од друг град, некогаш и во 4 може да тргнеме наутро. Салонот го носите во друг град? Да, салонот, нели, имаме и мобилна екипа, а обично во 5:15, така. Обично сум во салонот. Добро, работно. Јас сум мобилна екипа во 7:15 по улици или такси. Жиле е познат таксист. Треба и каде разнесувам, да, тие се термини, нели, за тренинзи и останато, така да тоа е мојата, нели, втора професија, такси возач, пренесувач. Ќе завршам со снимање и се останато. Да. Кажи ми, како изгледа тоа кога си такси возач, односно што правиш додека тие се некаде, секој со свои активности? Пиеш кафе некаде или чекаш? Па не, разнесувам, бидејќи, нели, три локации имам, еден се остава, еден се зема, таман имам, да, движење имам, ротирам, да. Така да нема седење во место или празен од. Да не знам што со себе. Половина час, 40 минути. Така да полн е денот, вистина. И веројатно сите оние кои имаат деца на некоја таа возраст, нели, години каде што се до некаде стигнати да се движат сами, не велам не, да чукнам во дрво почнаа помалку и да го користат јавниот градски превоз, на мое големо задоволство. И, нели, може и тоа да се изменаџира, но сепак се години каде што уште сме им потребни за пренесување, носење, земање, враќање, така да тоа е тоа. Ќе се издржи. Знаат сите семејства, знам дека ги има многу. Да. А сега морам да прашам, пошто ја не знам, може? Едно прашање. Кога се видовте прв пат, од кога се знаете со Ненад? Од другиот живот? Ненад беше малтене, учеше кај Жиле, да не кажам за не, во МТВ. Јас бев уредник во забавната редакција на Македонска телевизија, беа млада, една нова сила која доаѓаше во Македонска телевизија, деца за учење. И се сеќавам кога влегува, нема да заборавам сликата. Избезумен, од негдека растрчан, дојден, препотен, да стигне на време за состанокот кој ќе го чека и беше, нели, кажано дека јас ќе уредувам емисијата и уредувам, а тие треба да бидат соработници на емисијата. Забавни беа тие почетоци. Добро. Речиси никогаш не ги извршуваше на време задачите, ќе ги извршеше на крај. И одеше емисијата во живо. Емисијата одеше во живо и некогаш вести имаше на почетокот на емисијата кои требаше да ги снимаат и да ги читаат и знаеше во живо да ги чита, да не оди горе на монтажа, дека не стигнел дента. Значи импровизација, ама се допаѓа што веќе порасна, израсна, се исфилтрира во еден возрасен, одговорен човек. Така е, сега одговорен. Кој стига на време. Секаде, ама стига на време. Така. Извадив, нема. Проф, кјут. Се препотив. Многу убави времиња беа, да. И секогаш го зборувам тоа. Можеби во денешно време фали таква куќа, како, нели, во времето кога работеше како што треба Македонската радио телевизија, затоа што од тоа време сите што ги создаде како кадар, сите се уште функционираат и е квалитетен кадар. Сега, за жал, затоа што турбулентно е таму, се случуваат многу работи, многу продукциски се работи, нели? Оние кои што се веќе одамна, нели, во самата телевизија, едноставно не посветуваат внимание и немаат време да обучат нов кадар и новиот кадар го нема. Телевизијата како концепт добива некоја, односно се менува формата, друга динамика. Мене ми недостасува тоа време на друга динамика и на поинаку ми е мене. Ја доживувам телевизијата, за жал, нели, брзо време, напредна технологија и останато, нели, ги меле процесите, што велиме ние, ама се надевам дека се она што е добро, старо, вистинска вредност треба да остане и треба да се негува како таква. Не можеме да кажеме дека медиумот, телевизијата како медиум ќе згасне, но веројатно да, да помине некои хирови модерни моменти, па А можеби е време такви професионалци како што сте вие тројца да се споите заедно во една бизнис идеја и да се отворите училиште за новинари, PR и слично. Па, очигледно да, и да создадете нови кадри во таква форма, нели, нема иначе каде да научат. Овдека нема место за такво нешто, заради тоа што секоја девојка, со исклучоци, нели, како и секое правило, секоја девојка која што мисли дека малце подобро изгледа, ќе направи неколку сториња на Инста и мисли дека веќе ја завршила работата и дека е водител. И станува водител. Еве, дали ќе се согласиме дека е најчесто така? Она мисли. Тоа значи дека нашата професија од секогаш била загрозена. Така е. Со манекенки. Сега особено. Постели. Добро, да, да. Ајде да не се жалиме. Дефинитивно, не, тоа е различна тема. Не, тоа не е жалење, него сакам да кажам дека сакам да речем да се сега секој ќе си го темата да се отвори во тој правец да ние сега тука треба нешто да критикуваме или да, не знам сега, даваме некои многу стручни совети. Место веројатно има сите да пробаат, но верувам дека нели, за вкусови некогаш ќе речат не се дискутира, но да не преовладува сето она што оди во еден екстремен невкус, барем тука да негуваме и да ставаме некакви граници, колку што може, нели, во медиумите барем, и тие некои норми да се запазат и да се испочитуваат. Па добро, ама од друга страна, МТВ школа. Толку, да, нема да гледаш дипломатски ништо, само да одговори. знаеш. Да не се прозива, да. Искуство, да не се прозива, да, но доволно искуство за себе, за да можеш, нели, да искритикуваш или, нели, пофалиш и Секако. Разговорот оди на друго ниво. Да, да. Гледам нешто многу сериозно ми почнавте. Ајде, следно. Стара МТВ школа. Почнавме сериозни работи, па после на нашиве, ајде, помалку ајде. сериозни прашања. Шо, уште ќе зборуваш сериозно? Па малку, да, професионално не ги прашавме ништо. А, добро, да. Да, ќе најавува некоја академија, рече. А, академија. Жиле, да видиме до кај е со емисијава. Факултет е, веќе. А, апропо новите кадри, што рековме дека треба да ги создавате, така правиме и ние. И сметам дека тоа е единствен начин, нели, да подготвиме нови кадри, млади сили кои што и ќе не заменат, најпрвин ќе работат со нас, па ќе не заменат. И така како што спомна Ненад, баш разговаравме, нели, ние сега ја почнуваме повторно во јануари Академијата за шминка, која што сакаме да ја прошириме, да има и дел за професионални фризери, шминкери, козметичари, меѓутоа најпрвин почнуваме за професионален шминкер. И секако се надевам дека ќе излезат уште нови шминкери и кадри со кои што ќе можеме да се работиме. Жиле веќе го заврши курсот, може да видите денеска. Денеска сама се нашминка Жиле, еве гледате како моите ученици се шминкаат. Се шегувам, така да секогаш треба да го делиме знаењето. Така е, така е, да. Жиле, што правиш сега? Жиле, телевизиски? Да, се подготвува нешто. Па, верувам дека во некој скоро време. Како продолжение на онаму каде што застане или нешто во друг правец? Или нешто ново? Малку во друг правец, се подготвува нешто и во продолжение на тоа што беше, така да се повеќе, да, информации од земјата и од светот во скоро време. Добро, нека биде така. Да. Телевизијата е дел од мојот живот, од речиси како, мислам, памтам за себе, нели, кога почнуваат оние први желби за што ќе бидеш во животот и што сакаш да бидеш, така да вистина е дел од мене и не можам ни да се замислам нешто друго да работам, така да верувам дека има уште што да дадам во етерот и што да кажам, па не се предавам. Недокажана си секогаш, така да верувам дека има тоа. А со радиото како медиум? Па некако се збогувавме пред, кога го родив моето последно дете, Марко, Ана, по број се, нели? Ана. Чекај, кој беше, тука сме, беа? Ана, колку беше кој? Нели, реков ќе дадам малку, нели, простор, бидејќи вистина треба, мислам, ми беше убав, сериозно убав тој период, кога се посветуваш, имаш и благодарна на Бога што, нели, работата ти дозволува да можеш да бидеш присутна и во домот и покрај децата, но и да се реализираш себе си во она што сакаш да го правиш. И тука некако ставив пауза и реков во некои подобри времиња, доаѓаа неколку прилики и понуди, ама не беше некако вистинското време, па се случи и короната и така натаму. Така да може би, но сепак телевизијата е моја прва љубов и најголема. Добро. Ајде. Одиме. Одиме. Ау. Си имаме ние сега прашања, некои кои што сакаме. Ова звучеше страшно. Ова да тераме, официјално. Океј. Да ставам наочари или? Да. Не, не. Океј. Гледај во мене. Не, бре, едноставно се. Директно во мене. Што ќе ни правите? Не се предаваме. Не, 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 толку страшно. Би избрале да може да патувате низ светот бесплатно или да јадете во најдобрите ресторани бесплатно? О, да патувам. Да патуваш? Да. Макар и гладна. Да, или, или. Да. А, да, дефинитивно ја да патувам. Да патуваш? Па и гладен. Па и гладен. Па што? Секако кога сум негде на пат, обично слабеам, бидејќи така многу повеќе шетам. Убава храна за душата. Нема поубава храна за душата од патување. Веројатно ќе се сложите и нема, веројатно, човек на кој не му е убаво и пријатно да види други места, да научи од други култури, да едноставно па некогаш и шетањето во сама природа и овде да е некаде, нели, кај нас, ми ја полни душата со една убава енергија и некако ти го разбиструва умот на еден поинаков начин. Имаме време, ни рекоа до 6:15. Ова е само првото прашање, луѓе, ќе завршим цела. Не, а, не, Жиле, остави, Жиле ќе ти каже све, брво, гледаш како сум си профи. Како што ми кажавте, кратко и јасно. На ова прашање знам дека сакате да патувате и патувате. Место кое што ве воодушевило и вака ви од прва би се вратиле пак. Одлично. И место кое што не сте го посетиле, а навистина сакате да го. Мислам дека, ајде заедничко место да кажеме, кај што заедно сме биле, дефинитивно, барем ја мислам така, Нью Йорк баш не воодушеви. Иако не очекував искрено, пред две години бевме заедно и навистина се се воодушевивме. Јас си продолжив малце понатака. Меѓутоа, Италија сакам некако по темперамент. Каде и да одам, колку и пати да се враќам, некако имам чувство на многу блискост, припадност, не знам дали блиски сме и по менталитет и се, но некако Како да си дома, ми е во срцето, да. Аргентина ми е некако предизвик. Не сум била никогаш во Аргентина и ми е предизвик. А вака, често патуваме, така да има Значи, Аргентина би ја избрала како дестинација која што не си ја видела, а Америка, патувањето, рековме? Ню Йорк. Да, да, нека биде. Ајде. Меѓу другите, еве, кажав дека заедно сме биле таму, иначе во Лондон не сме биле заедно, да. Добро, а каде ти би сакал да одиш? Каде би сакал да одам? Одамна ми е неостварена желба, иако во Египет сум бил неколку пати, некако ми е неостварена желба Александрија да ја видам. Така да верувам дека ја баеш, ќе биде, еве, еднашка со Ненад бевме во, да, и дури до Каиро стигнавме заедно, верувале или не. Александрија, да. Од тогаш ги малтретирав и него и Нора со друштвото кога бевме, да не носи некој до Александрија, но не ми успеа. Така да, ако треба, ќе одам и сам. Супер, може. Одиме понатаму, после патувањата, ајде. Ајде. Читаш? Ајде, би сакале ли да имате способност да бидете невидливи еднаш неделно или да можете да го премотате времето еднаш месечно? Јас кога бев мал, многу имав голема желба, значи, кога зборам кога бев мал, да бидам невидлив. Зошто, не знам и не се сеќавам. Не знам. Ама дури замислував дека се покривам со некоја наметка и сум невидлив. Што да гледам, што да правам, не знам. Ама сега мислам дека би го Премотал времето? Да, би го одбрал ова второто. Еднаш месечно не. Еве, нека е два пати во животот. Звучи се. Не повеќе. Два пати во животот. Немаме цел ден. Кај би го мотал? Назад на кој период? Што ти? Па каде што мислам дека нешто сум требал другачие да направам. А, за промени да направиш во времето. Па инаку што би се враќал? Добро. Добро, и да се преживее нешто. Добар е тој момент, да, меѓутоа почна да зборуваме. Се тоа лекции се тие животни, понекогаш сум помислувала, нели, дека да, поинаку во одредени работи би ги со овој ум сега и, нели, да речеме, со овој животно искуство, би ги направила, но некако тоа сум го спакувала како животно искуство и немам такви жалења големи, за да речам дека сакам да го вратам времето, па да искоригирам. Невидлива. Исто како дете била една од омилените игри, тоа криење по плакари и слично. Кај би одела како невидлива? Како невидлива? Кого би прислушкувала? Да. Зошто не? Што сакаш да слушнеш, Жиле? Би сакала некако емпатичноста да им ја разбудам на луѓето. Ма како невидлива ќе направиш? Па некако да им влезеш некако во умот, да некако така да можеш да бидеш некоја енергија која ќе им каже дека Жиле на друго ниво денес. Еве, дај да одбереме некој бројче. Не, вистина, дека минливо е, дека, нели, се може да се промени, за се може би на овој или оној начин може нешто да направиме. Единствено нешто против кое не можеме да се бориме и што, нели, ни е загарантирано е дека ќе не снема еден ден од овде, во оваа форма. И зошто да не направиме нашето време овде да биде убаво за сите? Зошто да не бидеме пољубезни? Зошто да не направиме да шириме љубов, позитивна енергија? Значи, ти би влегла во мозокот да бидат поемпатични. Да. Да, така некако проструи. Ти си зрела за лайф коуч. И ја мислам дека нивото тоа е веќе. Кај луѓето мислам дека многу не недостасува и дека веќе е време кога треба да се дигнеме малку на повисоко ниво. Така е, така е, така е. Недостасува многу. Добро, повеќе би сакале да бидете познати по вашата смисла за хумор или по вашата интелигенција? Ја мислам дека сме познати по двете. Глео, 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 овој се Ова да подарок за Ова едва ја чекам, да. Тоа е за после рекламите, ајде. Океј. Ај, нема да мислиш дека се награди нешто, него. Не. Не, не. Ја мислев чоколадца некој. Далеко да било награда, мислам. Не сме научени ние на подароци. Значи, смисла за хумор или интелигенција? Среќа што Господ ме наградил со двете. Немој да ми ги крадеш одговорите. Тоа е, Живка. Ми го украде одговорот. Ама дека пријатели, другари сте и готово. Ама јас не, тоа не ви така се погодило. А што е со невидливоста и емпатичноста? Нема, тоа е интелигенција, сега збориме и смисла за хумор. Знаеш како викаат, дека не може да си духовит ако не си интелигентен. Па тоа. Така е, да. Па и исто се согласувам дека обично интелигентните луѓе најчесто се духовити и забавни и интересни. Така. Да го покажеме вечерва тоа. Би избрале да имате робот кој чисти за вас или робот кој готви за вас? Кој чисти. А готово готвењево ништо, готвењево е полесно. Не, тоа е убаво, ја уживам кога готвам. Иако да, морам да признам, монг сум. Монг си? Ма, мислам, да, до некаде малку со време се попушта, но тоа е оптеретувачки многу. Додека готвењето ми е релаксирачки и А чекај, мокс за чистење? Да. И сакам да се хранам убаво и убаво да ми е, нели, софрата, така да сакам вистина. Да, тоа не ми е никаков проблем. Ја, да не се фалам, али често пати ме прашаат дали сум работел во некој ресторан. Сега, не имаме Како готвач. Во живо е емисијата, иначе да видите какво видео имам, пуштете го следната. Како чисти. Што? Како чисти? Чека, да. Снимане. Како го подготвува салонот. Мора све да биде средено. Не салонот, тоа беше кај мене дома. Робот додека е, така, да. Добро. Повеќе би сакале да имате вечен летен одмор или вечен зимски одмор? О, летен. Како луѓе сте, летен? Вечен летен, како што има Живкица, по 3 месеци ја нема во годината, летно време. И ако отидам негде случајно на 3-4 дена, одма имаш прашалници, каде отиде? А она се нема вратено во Македонија цело лето. Стационирана на исто место, ти. Така да би ја одбрал таа карта Живкица што игра по 3 месеци да не сум во Македонија. И растат децата во камп. Тоа е најубаво. Логично и мајчински. Нема подобро. Да. Многу е добро. Но нас се трупаат. Отвори врата. Нека влезат. Слободно. Да не предупредуваат за нешто или Влези, влези. Да не пробивме терминот. Не е по сценарио. Би избрале да бидете главна звезда во акционен филм или во романтична комедија? Акционен. Акционен? Да. Романтична комедија. Со кого би бил? Да не гори нешто надвор што лупа. Не знам што лупа вака, ама добро. Добро. Ќе не изнесат. Анксиозноста сега ќе не изнесат. Анксиозноста сега ќе проработи. На телевизија сме, големи врати има, ќе не изнесат. Мислам, во живо снимаме докази, ако нешто. А со кој би одбрал за Да, за романтична комедија, кој да ти биде партнерка? Ох, појма немам. Субтилно ќе погледнам. Мислам, Ама ти си избра акционен. Да, мислам, Жиле одбра акционен, али сигурно ќе има некој комедичен, смешен дел, така да Живче дефинитивно. Ќе одбереш? Ја и Жиле со поглед се разбираме, толку сме блиски пријатели и долго време, така да не можеме да не се смееме. Дури и многумина ни се буквално сакаа да го имаат тоа што го имаме ние, во смисла се разбираме со поглед и не можеме да не се смееме кога сме заедно и тоа е навистина голема редкост. Ги знаете оние Така да ја одбирам Жиле. Добро. Кога споделувате, нели, тешки моменти во животот и тие доаѓаат и имате некаква, ете, тешкотија, ние од моментот на почетокот, нели, хумор. Како ја споделуваме тешкотијата и тешкиот момент, тоа се претвара на крај со смеење до солзи и со забава и мислам дека во животот човек вистина да е среќен, да си ги чува блиску до себе и да си ги негува тие пријателства, бидејќи се бесценети кога се. Мислам, извини што ќе не дополнам, ти благодарам. Дефинитивно на Жиле супер моќта е секоја ситуација да ја направи смешна, интересна и забавна. Многу ти благодарам. Ти честитам, Жиле, еве јавно да ти признаам дека си посмешна од мене. Фала што ме викна. И позабавна. Не, не, има уште малку време. Фала за поканата. Добро, еве го прашањето. Еве го прашањето. Ајде. Ајде. Викам, дали го оставивме или не? Би избрале да имате безброј пријатели или само неколку, но исклучително верни? Еве реков, мислам, да. Како поминува времето, убаво е да си социјален и да имаш луѓе, и, нели, кога си помлад и тоа некако ти значи повеќе веројатно во животот, но како минуваат годините, оние, како велат, да знаеш дека и во ниедно време и во кога и да е, во било која ситуација, имаш барем, нели, луѓе кои се бројат на една рака, да им се јавиш дека се тука за тебе и нема од тоа поголемо вистина богатство. Да. Јас само ќе кажам, пријатели на секој ќош, а земјата е округла. Демек, сега сакам веќе на нивото на Жиле да стигнам. Не знам, не. Така да, сакам да... за пеење. Што сакам да кажам, одгатнете сами. Одете на следно прашање. Прогуглајте. Би сакале да го изгубите вашиот омилен електронски уред или да изгубите сѐ што имате на социјалните мрежи? Еј, супер. Без социјални мрежи, едноставно, ако не сме на социјални мрежи, посебно за работата, како да не постоиме, така да ќе жртвувам еден електронски уред. Еден електронски уред. Само да не кажам што. Оно што го користам најчесто. Добро. Да не правам реклама. Не си го изгубил телефонот? Не телефонот. Без телефон можам. Без она друго, но. Електрична цигара. А, бе. Да не кажувам брендови. Аман, бре, човече. Уште ли со цигарите? Престани, до сега пушиш. Друга емисија. Друга емисија и друга тема. Да, тоа е друга тема. А, Жиле? Преми апаратот. заради фотографиите, заради, нели, личните работи кои во него ги има, социјалните мрежи пак ќе се скријат. Не, мислам, еве, ги менаџирам до некаде, дел од нашата работа е и да си до некаде активен и да ти има и присутен на социјалните мрежи. Меѓутоа, тоа е нешто вистина, јас што не го научив така добро во животот. Моите пријатели, тука ќе ја поздравиме и Тамара Јурин, нашата пријателка, која многу ве гледа постојано секој ден. Она ви е најголем фан, мора да ја поздравиме. Буквално се ни раскажа што треба да правиме. И секогаш е во шок, па и тој некогаш ми пишуваат, те молам пред да објавиш фотографија или да нешто слично, да ја фотографијата да одработиме, да ја обработиме. Жиле така без цензура. Така, да. Не влегов во тој филм до толку, не ми легна или не знам. Веројатно треба човек да се снајде или да Што и баш послатко, јас сакам секогаш да бидат поприродни фотографиите и не мора сето тоа да биде толку. Во време кога се е низ филтер, А 24 часа да го споделувам животот, мене ми е оптеретување. Повеќе внимание ќе предизвикаш кај што не си со филтри, кај што не си, нели, дотерана, отколку бидејќи си тогаш. Ќе бидеш копија на другите. Ама сега треба да се видиме и на улица. Мал е градот, мала е земјата, не можам да се направам метар 90, ќе се направам, ама. Ама џаба. Што понатаму ќе се сретнеме на бензинска. Повеќе би сакале да бидете бескрајно добри во готвење или во танцување? Во готвење или во танцување? Да. Да. Јас, бидејќи сум во готвење добар, би сакал во танцување да се подобрам. Ќе вежбаме после. И ова е интересно. Би сакале секој ден да ви започне со омиленото кафе или со омилената песна? Последен период. Кафе пијци сте? Песна обавезно. Пуштам или музички, така, вибрацијата и нивото си го подигнувам на расположение, бидејќи така некако поубаво ми вози денот, искрено. Кафе Од сабајле одма? Да, да, да. Што слушаш? Па, Јовано Јованке. Добро. Отишла си, сарму пробала ниси. Не, вистина зависи. Ама како сериозно? Јовано Јованке. Песни кои не знам, може да биде и од нешто и од Каролина или не е битно. Забавни песни кои вистина вибрацијата е онаква убави. Да. Весели песни кои ти го прават денот. Види, што слушаш? Мајка со малолетни деца дома е па, па, ца, па, ца. Не. Па, па, ца. Така. Што има тоа слуша? Ние сме дома на тој филм сега. Па, па, ца, што е, бе, викам, па, па, ца, па, ца. Што има пуштено, тоа слуша. Јас не слушам. Керка ми слуша и не побуделе. Генерациите имаат музички вкусови чудни, но тоа е што е. Најголем хит е тоа. Да, да, да. Боже мој. Значи се адаптираш според побарувачката. На пазарот. На пазарот. Зависи од моментот. Кафепијци не сте ти дека со цигарава кафе пиеш? Ја, знам да се напијам кафе, али строго после доручек. Ја кога ќе станам, ни песна слушам, ни кафе пијам. Обично одма доручкувам, сум мртов гладен. Не, не ме иритира ништо, него едноставно секогаш кога се разбудам сум прегладнат, како да сум работел и орал цела ноќ, така да после доручокот знам дека е малку чудно, но ја после доручок обично пијам кафе. И тоа не е нешто без кое што не можам да кажем, да морам да го испијам. Така е. Ама може и песна, не е проблем. Кога сме кај песна, може и песна. Да се слуша, да се слуша. Се одлучивме за песната од Владо Јаневски, „Ако не те сакам“. Господинот што е во студио беше дел од овој спот. Па некако и така, тоналитетот можеме да го погодиме. Нужно на луѓето во 5:43 да ги изреметиме за сите пари. Јас имам глас како гавран, Жиле, окей, фина, славејче. Само вие приљубете се, гушнете се, микрофонот поделете го, што излезе како звук, нека излезе. Вие поднамалете, почитувани гледачи. Ова работе. Ќе ве молам, почитувани гледачи, вие намалете ги телевизорите. Исто, да, да. Фонија да нема фонија. Пуштете тонци горе. А сите пееме заедно. Сите пееме, да, сега ќе ни ги остават вклучени. А текстот? А текстот како не? Себе се чувате, себе. Ја го пеев на спотот, ти беше на спотот, дај, дај. А, Кате, вклучи го микрофонот. Добро. Извини, ова не е за... Не, не. Ние сме од планина сигнати. Нема ни више. Ајде, пуштајте, пуштајте. Не отиде време. Добро? Ајде. Па вика. Сегде околу нас љубов. Ама немој плейбек сега. Ајде, ајде, ајде. Со рака просјачка имати истина. Но мојата ќе трае се дури сум жив. Твоето име да е мој последен збир. Ќе не земеш на караоке? Ајде. Ако не те сакам, зошто ми е мака? Која ноќ ќе падне и ќе ми помине без тебе. Ако не ми требаш, тогаш што ми прави? Кога ќе ме гушнеш, светла топлина во гради. Ако не те сакам, зошто боли вака? Секој божи ден што ќе ми помине без тебе. Ако не ми требаш, зошто слуша? Ти ми оставаш во душа, кога и да замине. Да, да, Мацо, може? А сега? А сега? Сега ве прекинуваме. Сакам да сум сам. Не би ме разбрале, ни да ви објаснам. Ве имам како свој, но ми фали едно лице. Со крило моето непрозирно срце. Ако не те сакам, зошто ми е мака? Кога ноќ ќе падне и ќе ми помине без тебе. Ако не ми требаш, тогаш што ми прави? Кога ќе ме гушнеш, светла топлина во гради. Ако не те сакам, зошто боли вака? Секој божи ден што ќе ми помине без тебе. Ако не ми требаш, зошто слуша? Ти ми оставаш во душа, кога и да заминеш. Ако не те сакам, зошто боли вака? Кога ноќ ќе падне и ќе ми помине без тебе. Ако не ми требаш, зошто светла топлина во гради, кога и да заминеш. Мислам дека доста. А, не, сега ни тргна. Ќе ве молам, уште една песна. Ја, сега како се распеавме. Сега до 6 има да пееме без 6:15 рековте. На крај, одиме реклами, па се враќаме предизвици, па да не ми скокне нешто. Идете така. Реклами, зашто? Еве сме тука, не се прекинува со муабет, никој како Жила и Дадар оваа вечер. Чекај, морам да извадам наочари, ништо не се гледа, дечки. Него ништо не се гледа од наочариве, инаку ќе ги носев и ја. Имаме прашања за Дедо Мразовски, така? Да. И гледач очекуваме, нели, со подарок да. Ама ќе си го заслужи. А подарокот што е? Ќе си избере тамо, ако погоди што има овдека како поима, вие помагате со да или не. Ќе ви објасниме. Само да се јави некој, да. Ја мислев да кажам на некој на порака. Ако ни кажеш, ќе пишевме порача. Да погодам. Влечеме од креацијата? Да, креацијата е креација. Да. Свака част, Баба Мразица ја нема, да не ве потресам. Ова се нешто поврзани со Нова година, кои што треба да Одеднаш? Да инспирираат убав. Бе, да, едно по едно. Земеш, читај споро. Ја ќе го читам моето. Ако Дедо Мраз беше на телевизија, која емисија би ја водел? Отишла си. Дедо Мраз беше на телевизија, која емисија би ја водел? Веројатно за готвење. Зошто, дека пуничок? Така, и ќе си правеше што убаво. Или? Со румени бравчиња, со луто пиперче. Новогодишни колачиња, рецепти. Може. Се, нели, кој ќе видите во земјата на Дедо Мраз во Лапонија, се е околу колачињата, готвењето, подготвувањето и така убаво ќе биде тоа. Баш ќе биде преубаво. Ти како жена што сака да готви, на тоа те асоцира трпезата. Нема Дедо Мраз, зошто? Па зошто да не мота сарми, да не правиш ова, како се вика, Ама не, сето тоа доаѓа, но Дедо Мраз, велам, со колачињата и со се. Ама ќе направи прво и руска, ќе направи се. Руска салата, извинете, правам. Добро. Меѓу другите кои што може да потврдат, врвна. Да не одиме на Ќе ни донесеш? Во било кое време за Нова година, да. Новогодишната емисија, не нарачуваме кетеринг, пошто Жиле ни е кетеринг. Еве ме повлековте, да не биде само Ако не викнете да пееме новогодишната, само така би дошол. Рачно се сецка се, се тоа процедура. Веќе се откри по пеењето, се надевам. Новогодишна трапеза, за омразам да подготвам колачи. Ја да ви кажам, демоде сте малце. Ајде, оди се. Цел денешно време Дедо Мраз би требало реално шоу да води. Значи, не е твое прашање. Не одговарај, да, туѓи прашања. Океј. Чекај, само сочувај го твоево. Добро. Гледачите секогаш имаат предност, знаеш. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Ајде, добро вечер. Дефинитивно се исплаши од нашето пеење. Добро вечер. Да, уште Еве, да, ајде си, ајде. Добро вечер. Боже. Ало. Добро вечер. Дали сте на линија? Дали се слушаме, дали се гледаме? Што би рекла Сања вчера? Во програма сте? Претплатникот не е достапен. Ве молиме, се уклучи, се исклучи. Океј, ајде да чита прашањето. Повели. Реално шоу ќе може да биде, да. Па до, па да, може да вози. Може да се задржиме на тоа. Сакате рейтинг. Кој би победил во снежна битка? Дедо Мраз или џуџињата? Ајде. Џуџињата дефинитивно. Џуџињата? Зашто се повеќе? Повеќе, зашто? Ама Дедо Мраз е зашто па од ниско гаѓа? Помали топченца. Од ниско гаѓа. Овој кој ќе направи нагоре. Ниско гаѓа. Ајде, да. Ајде. А уште има. Кое би било омиленото празнично пиење на Дедо Мраз? Или кое е? Ајде. Греено вино. Со цимерче? Е, и мене две ми се падна. Карамфилче. Карамфилче. Две ми се падна. Кажи си ги двете, ќе си ги читам. Не знаеше како. Вако, да. Извлече шест од шест кутивчиња. Те видов, ама ајде. Кој е вашиот омилен новогодишен костим? Нашиот? Твојот. Океј. И дали мислите дека Дедо Мраз би го носел? Имаш ли новогодишна? Па е, баде мантел. Баде мантел? За одредени прилики. Добро, добро, па тоа се мисли. Па не. Нели, не мора да е костум како костум, него ете и баде мантел, нешто Ама омилено Дедо Мраз новогодишно има што идеален новогодишен костум Не, ама и дали не би го твојот би го менувал. носел? Еве, на први Добро. на баде Не би мантел. го менувал. Ај би го облекол како Спајдермен, можеби, да видиме како изгледа. Спајдермен. Не, Извини, од уште едно имам. крајно, не можам да поврзам Ајде, Дедо уште Мраз едно? со Спајдермен. Што би направиле ако добиете лажен подарок од Дедо Мраз? Е, ова скар ќе биде стварно. Скар? Ова ќе се скар. Скандал. Скандал. Ова е скандалозно. Има по портали. Гледач. Ајде. Добро вечер. Добро вечер. Кој ни се јавува? На телефон е Виолета Вики. Голем поздрав до сите во студио. Прекрасна емисија имате. Благодариме. И поздрав до вашите гости. Благодариме. Поздрав, Виолета, со Виолета. кого сте дома? Слушаме гласчиња? Амбиентот, Виолета, мене ми е тотално познат. Со двајца синови има друштво. А, одлично. Супер, супер, овој Мене амбиент. на Жена ни е нормално. Многу, Нели многу се, ова нормално. како ништо да не слуша. Овие милозвучни звуци познати Се прекрасни. Лошо е ако нема звуци, Да, иначе да, добро е да. кога Така има. да, одлично ќе се снајдеме и во ваква ситуација. Виолета, не знам дали ги знаете, Виолета Вики, не знам дали ги знаете новите правила за добивање подарок од Флорис. Овде има еден поим. Новогодишен, зимски, така. Да, врзан со Нова година, снег, зима и така натаму. Гледаат двајцата гости, вие прашувате, а тие ви одговараат само со да и не. Имаме 3 минути, односно вие имате време од 3 минути да погодите што е поимот. Ние асоцираме? Не, Ние само со да и со не. Треба да поставувам прашања. Така е, а тие одговараат со да и не. А даваме некакви така е. барем параметри? Поим. Да, зимски поим. Зимски, Нова година, зима и така натаму. Ако не гледавте од почетокот на неделава, нели, тоа веќе се тие погодувавме. прашања. Ски вчера имавме, Снешко беше Снешко и имавме така натаму. Така децата што Значи, се радуваат, гледате само повеќе прашања, Прашања. они само со да и со не. Така. Го видовте ви поимот? Да, да. Добро, може, ајде, 3 минути, брзо. Дали е украс некој новогодишен? Блиску сме, не е украс. Не е украс. Поврзано е со Нова година, да. Од Нова година подарок некој за некого? Не. Не. Женско, машко нешто? Не. Не. Се користи. Предмет се користи. Универзално, да. Универзално. Ајде, може малку. Ајде, Децата, да помагајте кажеме, малку. многу се радуваат на тоа. Добро, да, малку. Да. Само не слушнав, може малку погласно, зашто на телефон. Ајде. Предмет за еднократна употреба. Децата многу се радуваат. Предмет за еднократна употреба. Да. И се користи, нели, во новогодишната ноќ. Така е. И така натаму. Готово. Свеќа? Како? Не е свеќа. Добро, ајде. Блиску, блиску. Петарда? Не, не. Блиску. Огномет? Не. Не, помало. И што? Помало. И тоа другото што не го кажав. Помало. Тънкичко. Жижица? Еве да покажеме дека е тоа навистина. А Вики, кажете ми бројче од 1 до 8? Број 7. Број 7. Број 7, да видиме што имаме кај 7. Жижи, жижица. Ајде, жижи. Ајде да видиме. Имаме лампиони со број 7. Што би рекло, ако сѐ уште не сте почнале да китите, еве ќе имаме дополнителни лампиони за вашата елка. Ви благодарам. Ете така. Од 15 до 17 во Телма, секој работен ден, можете да си ги подигнете со лична идентификација. Така. Голем поздрав и до сите дома. Поздрав. Бидете така весели и бучни, зошто да не? Така ли? Ќе продолжиме со Дедо Мразовски. А, добро, ајде уште едно ти. Ајде уште тоа, пошто немаше извлечено и одиме на следно, па немаме време. Што би сакале да му кажете на Дедо Мраз ако го сретнете на улица? Два шам. Мислам, мир во светот, вистина. Па нема никаде војна. Е, па сега друго? Тоа би било. Вистина е, вистина е. Во такво време еве некако живееме и мислам да нема деца што страдаат, нели, негова задача е да ги прави децата среќни и мислам дека многу би сакала тоа да го исполни. Се сложуваме. Убав одговор. Ајде. Така. Признавам. А само што ви носеше Дедо Мраз, до кога верувавте во Дедо Мраз вие? Јас сега уште си верувам во Дедо Мраз. Да? И си верувам. Добро. Да. Па ја, на жалост. Некако брзо дознав дека, мислам, се извинувам. Го немам видено во живо, но тоа не значи дека не постои. Така е. Така да. Се разминувате? Да. Тоа е проблемот. Океј, одиме сега на мониторот, вртете го, пантомима. Наши драги колеги. Ќе ве замолам или изгасете го или свртете го, за да, нели, гостите не прочитаат. Играта се вика „Кој сум јас?“ Кој сум јас? Ги ставате овие на глава. Многу работи ќе дознаеме веќе. И муабетот е да погодиш која личност, односно која личност ја пишува на главата. Да ги видат, добро. Со да и со не, само се одговара, океј? Кај тебе кога ќе дојдам во салон, со ова, да не те видам. Да ми ги анимираш клиентите. Ете, Дадар. Еве, Жиле. Значи, само со да и со не може да си помагате, односно да му одговараш, немој како со гледачката. Добро, добро, добро. Па вие мислиш куќа и давате, па на двојка. На двојка покажете кој сте, за да ве видат гледачите. На кец или на двојка да покажат кои се? На кец, еве. На кец. Ајде. Тоа е така, обратете пажа. Ајде. Ајде. Значи, кој прв? Ја можам да кажам без зборење. Пантомима. Дај со не. Со дај со не. Значи, ама ја што кажувам? Значи, вака, ти прашуваш за себе кој си. Па не е тоа пантомима. Асоцијација. Кој сум јас? Асоцијација. Ништо не, овде вечерва ништо не така како што изгледа и како што знаеш. Се е, така е. Се извинувам. Тргни од тука. Значи, ајде почни. Ти асоцирам, односно Не, он прашува, а ти одговараш да и не. Со да и не. А ти го погодиш ликот кој си ти. Така е. Ајде. Тоа го разбрав. А тој што си, го имаш на глава. Ајде. Ајде. Кој прв? Ја прв. Ајде. Берлин? Не. Ти кажувам, не те прашувам. Ама, а ти за мене? Да, за тебе. Не, човеку! Треба ти да се погодиш кој си, горе на глава. Ајде. Океј, дали носам бели чорапи со црни кондури? Со кондури, не. Не може да ги разбереш. Дали сум пејач? Не. Дали сум глумец? Не. Дали сум шминкер? Не. Како не? Океј, дали сум водител? Не. Јуш. А дали сум танчер? Живец, живец, види, ја одма почна да му кажува. Колот напред, колот назад, што е тоа? Не. Дали сум фудбалер? Да. Роналдо. Да, свака част. Ти бе, тоа е таа, стигнавме ние до. Ете така, добро. Сега ти ме прашуваш мене, така? Океј. Актерка сум? Не. Физиотерапевт. You wish. Пејачка? Да. Наша? Не. Светска звезда. Посветска, здравје. Ја знаеш лично? Шакира. Чекај, чекај, чекај. Извинете, ова е тандем. Ве молам, не сте. Не, Жили, имавме можност да дружиме. Не ја следиш на социјалните мрежи, да. Тоа беше во нашата младост. Бевме, да, на концерт. Добро. И како И ти Берлин е една од нашите омилени дестинации. Поминавме вистина убави денови и бевме на концерт на Шакира. Не, зошто ќе си одиме вака? Симпатично. Иде Нова година, мислам. Имавме шанса да бидеме така близу, бевме и на пресконференцијата, имав шанса да ѝ поставам и прашања, се фотографиравме и супер. Да. Така, да не сте ни свесни со кого седите вечерва. Не, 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 свесни сме. Ајде, кога го почна иначе на тој муабет, ајде наброј некој од овие ликови. Знам дека на твојот социјален профил имаш и објавено фотографии со, нели, ликови кои што се светски познати звезди, па убаво е да се спомне малку и, нели, какво е доживувањето. Мислам дека пошто 100 години си на телевизија, тебе ти е рутина, така? Да, во принцип, да. Шакира до тебе или Ќе се одјава. Остави ја нека спушти столот. Да речеме да, меѓутоа барем овие кои еве вака ги имам запознаено, фотографирано, сум имала некаква шанса, нели, кусо еве да направиш муабет, биле поприлично, ќе ме снима мене ако ме стиснеш. Биле поприлично, морам да признам, природни, приземни и не сум сретнала сѐ уште некаква или не покажал никој никаква ароганција. Џеф Голдблум беше и, меѓу другото, и на концертот на Шакира, односно беше, имаше филмски фестивал во Берлин, го запознав во Берлин, исто имам оттаму фотографија со него и вистина се многу природни и пријатни. Така да верувам дека повеќето се тој профил на познати, а со вакво однесување на нашите звезди, само светот нас треба да не биде. Јас се извинувам, почитувани гледачи, столчо. Да целиме кон светот. Тие се многу понормални звезди од некои кои ги знам. Следно прашање? Ама само ми се спушта столчето. Тука завршува секое прашање. Одиме на реклами, а веднаш потоа предизвикот за денеска. Ајде, ќе биде интересно, конечно ќе ме помислиме. Ете така. Важно е ова. Значи, ја видовме кутијата, каде што, нормално, преку употреба на ова дедомразовско, Жиле, како го викаш, лижавче на надувавање од Дедо Мраз, ќе имате можност, односно ќе треба, секој имате по пет топчиња, да внесете барем едно. Кој ќе му успее повеќе, тој е победник во денешната игра. Добива жижици. Точно. Да чуеме наградата, дали да предадам играва или не. Па не, денеска нека Ајде, Жиле, дамите имаат предност. Ама стварно. Ајде, кој е прв? Само Елката, ако може не преживее. Предност, повели. Да не ја растерам сценографија. Жили си, голф си играла, си пробала? Да. Добро. И како ти оди? Сабајле она медитира, па голф игра. Како ти оди? Ма ќе видиме. Само ова што ви е. Што ни е? Па намерно ни е. Браво! Ќе го водиме како Како успешно. Чекај. Како да не, ќе го водите. Извини, извини. Ајде, Жиле, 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 дај побрзо. Ајде, прво ти па, да, ајде, пошто Ама не, види го, ми го изместивте сега. Што ти изместивме веќе? Наваму сврти го. Ајде. Ајде, така. Ајде. Добро, два. И не ме брзај. Ајде. Полека, сконцентрирај се. Нема полека, ајде, време отиде, ајде. Притисок ми прави. Шах не играме, ајде, одиме. Намерно ми го изместив. Добро. Убаво, фокусирај се, дувни. Фокусирај се. Ајде. Диши длабоко, Жиле, диши. Ама диши, ама те молам. Е, така, добро, идеме четврта. Ајде, Жиле. Добро, едно погодено, одлично. Ај, сега да Ајде, да. Не го видов дека влезе, ама добро. Влезено беше. Едно, добро, сега закочи малце. Нека биде, ајде, Одиме. Ајде, да, одма. Нека ви биде. Рафално, ајде. Извини. Не, не мене по глава, ајде. Добро, си играл голф до сега? Да, Како да не, Одвор од сабајле позади има. кафе не пијам, голф играм. Сериозно те прашам, да, дали си Чекај, играл? јас сум секогаш по правилата. Мора тука да биде. Да, да. Ајде, емисијава ќе заврши утре. Мене ми го изместивте ваквата, важи, нема проблем. Е, за малце да дар. Ајде. Извини, малце ми треба. Ајде, нема залев. Ајде. Залев. Ау, леле, отидоа. Ајде, еве го почна со имињата. Ајде, уште Ама не е фер, не можам замав да земам. Ајде, замав. Замав, кој замав? Ајде, но, да видам. Ако 1:1 на финта, треба да бидеме уште. Бегајте сите замав да земе, бегај. Ова издишано е малце. Па намерно издишано. Погоди го топчето, уствари. 1:1, 1:1, да не се карате, нема да се налутите на кај дома, така ли? Ајде, ајде. Среќна нова. Среќни Божикни и новогодишни. Ако не се видиме. Нова година? Џингл имаме или што правиме? Си одиме? Не, сега играме. Џингл, каков џингл, заврши. Не, ја мислев играме на Шакира песна. Па ние во се спремаш. Ние во принцип традиционално Маврово ни е. Аха, така. Е, тоа сум видела на социјални медиуми. Што? Новогодишните празници, не слушам традиционално, слушам. А, на Маврово. Да, добро. Ја, бидејќи живеам во истата зграда каде што работам, ќе бидам во зграда. Традиционално дома. Традиционално дома. Он на толку работа ќе ја дочека новата година. Е, стварно, а за шминкери и фризери кај има време за да чекаш нова година? До кога имаш работно време тогаш? Па ние најчесто не чекаме. Не чекаш? Чекаме се легнеме. Да, не, ама секако ќе дојде. Сакаме одговор на ова прашање, интересен е. Доколку, на пример, на Нова година ти се случило најдоцна да работиш? Па, до 10. До 10? Добро, луѓе, Нова година е. Па може некоја пејачка. Мене ми е интересно. Мислам, новогодишно ќе бидете на работа во студиото, бидејќи гледам дека сте поприлично присутни на телевизија. Од утро до вечер, да, ние на 31 и вестите ќе ги водиме, да. Да, и топ тема. Чисто да прашам. И у филм ќе се појавиме и акционен и романтична комедија. Топ тема не, ама во тој термин сме. Така да, ако сте вие на телевизија, јас ќе ве гледам, ветувам. Од 7 до 9, еве ти премиера. А јас ќе чекам онаму каде што ќе се задесам во моментот. Не можам ништо да ветам. Може би во ходник, може би во спална, не знам кај ќе бидам во 12 час. Ете, добро. Да ви се заблагодариме на Фала, дечки, јас одлично си поминав, одамна се Јас вистина да се искратиме маките. Оконча емисијава, доволно е. Вистина, мислев кога рековте отприлика, нели, 1 час дека ќе трае, малку мислев дека е, да. Многу, бидејќи малку опуштена, да, нели, нема некоја одредена тема на која треба да се зборува и дека може би да не биде премногу, да не биде премногу опуштено, смеење и слично, но ми летна времето. Бевте одлични домаќини, верувам дека ние бевме убава публика за гледање и пријатни гости во домовите на вашите гледачи. Ви благодарам што ни ја направивте таа чест. Одамна ве немам видено и ми беше убаво да се почувствувам како да гледам негде на седенка и пиенка. Е, супер, баш ни е драго, така и беше. Преубаво си поминав, одамна не сум се смеел толку, се надевам не бевме здодевни на гледачите. Јас барем уживав и навистина се смеев и благодарам на поканата. Уживавме сите, така што ова е заедничко, нели, како констатација на самиот крај. Верувам, почитувани гледачи, уживавте. Скоро нема да завршиме. Така да, ајде, ајде. Со Бајдушко. Утре во 17:15, нови гости, нови доживувања.